Ако мораш сега да смениш име, како ќе се викаш? Веројатно Дејан, со оглед на тоа дека досега во животот сите што ми го утнале името, ме прекрстиле во Дејан. Кој селебрити прво ти паѓа на памет во моментов? Доналд Трамп, со оглед на тоа дека направи многу глупости по светот. А некој што ти пишува на социјални мрежи и ти коментира премногу, блок или игнор? Па веројатно игнор, ако е тоа претеризам, нели? Блок треба да е ептен нешто што мора да се блокира. Што не би споделил јавно ни за 1 милион евра? Па, веројатно тоа би било нешто што е поврзано со семејството, интимата, дома, домашниот живот, нели, нешто што не се споделува. Кој предмет од дома би го понел на пуст остров со тебе? Па, еве, ако морам, микрофонот, заради тоа што може да излезе некоја работа на мејл, да стигне некоја реклама, да мора да се сработи, така. Ако еден ден пишуваш мемоари, како би се викале? Мемоарите на еден телевизиски, радио и караоке водител. Кој е најгрдиот мирис на светот? Па тоа што не може да се поднесе да се мирисе и го затнуваме носот. Дали јадеш храна што паднала на под или ја фрлаш? Ако паднала на подот, а подот е чист, да, и не е мирислив од претходно прашање, дефинитивно да, нели, она правилото 10 секунди, бугни и лапни. А која супермоќ би сакал да имаш? Па можда да бидам Супермен, да помогнам онаму каде што треба.